Не може, не може. Мислам, цело време веќе се тоа е падот на излезност. Се удавивме во историја. Заради тоа е падот на излезност, значи се заситија луѓето. Башка, да, и тоа е. Сега замислете да им направите избори во април, па кој ќе биде? Не, не, вие имате 2006, 2008, 2009, 2013, 2014, 2011, 2016, 2017. Статистички секој две години имаме избори. Статистички плюс председателски плюс локални. На крајот на крајштата и се гледа таа апатија се чувствува веќе. Па нема ни драж више, мислам искрено ви кажам, гледате ги кампањите. Значи, може би малце поради, не може би, сигурно и поради пандемијата, на реално веќе заборавете на големи митинзи, на такви, да, на рели, на ово, она, не излегуваат луѓето. Значи, се смени, ги спаси, условно, Фейсбукот ги спаси политичките партии, зашто идат преку Фейсбук, кај што не се гледа 50.000 луѓе. На кој митинг последен ви текнува со 20.000 луѓе на плоштату Скопје? Да, да.